При извршување на преглед на некој пациент, сега се памтат уште два податоци. Тоа се моментната состојба на тој преглед врзана за соодветниот пациент. Тие многу ретко е потребно да бидат променети, меѓутоа овде ви е дозволено истите да се променат. Во кои случаи тие се променуваат? Тие се променуваат во следниот случај. Замислете си пациент кој има осигурање во 10, 11, 12 месец, меѓутоа во први нема. Тогаш одиме на присилна промена и го менуваме, го ставаме дека сега во втори месец, да кажеме, тој нема осигурање и го менувам во тип на пациент 2. Значи, стриктно за овој преглед. Исто така, со вториот податок овде ќе добиете информација во моментот кога ја вршите целта на некој пациент, дали негов матичен лекар и кој е негов матичен лекар сте вие, тоест не сте вие. Поново можете да извршите цел и на пациент кој е од замена. Овие два податоци овде ќе ги завршат сите тие можни комбинации и проблеми. Нивната состојба се манифестира, вредност се манифестира овде во вид на различни бои, каде што ви кажува дали е овде, ако е жолта, е пациентот од замена, или дали овде е ова боја, не знам, окер, дали во моментот тој пациент, неговиот преглед е евидентиран како приватен пациент, тоест преглед на приватен пациент. Ова е поради новитетите за можност за евиденција во амбулантниот, тоест електронскиот амбулантен дневник.